Во рамките на активностите за борба против родово базирано насилство, вчера со собир во Градскиот парк, Општина Кочани ја поддржа кампањата што се реализира по иницијатива на Билјана Ангелова, сопруга на амбасадорот на Република Бугарија. Вработени во Општина Кочани, во соработка со претставници на граѓански здруженија, поделија летоци со информативна и едукативна содржина против насилството, со што символично ја поддржа иницијативата на Ангелова. Сопругата на бугарскиот амбасадор преку социјалните мрежи повика на поддршка на жените и децата жртви на родово базирано насилство и преку донации на телефоните А1 и Телеком. Заинтересирани може да се вклучат и онлайн преку порака напишана на дланките и споделена фотографија на социјалните мрежи. Кампањата на Ангелова е замислена како долгорочна акција, овој собир треба да ја истакне поддршката на жртвите на семејно насилство, да им се објаснат нивните права и да се едуцираат каде треба да побараат помош доколку им е потребна, изјави Голубинка Георгиева, раководителка на Одделението за јавни дејности во Кочани. Координаторката за еднакви можности во Општина Кочани Љубинка Ајтовска истакна дека во локалниот акциски план за еднакви можности на жените и мажите за 2022 година се планирани активности со различни целни групи кои се очекува да дадат придонес во јакнењето на свеста за борба против семејно и секаков вид насилство.